ваквите знанија како што е античкиот театар овде треба да си ги сакаме и да ги цениме и да ги чуваме. И треба многу манифестации да се одржуваат овде поради тоа што ова е убавината на Македонија. Ние сме држава со историја голема и треба да си ја чуваме таа историја. Е, да ви кажам. Некои држави што имаат по 100 години историја, слават 100 години, значи, државност. И шо тоа таму огномети, не знам шо. А ние постоиме од пред Исуса Христа, фала му на Господ. И... така ли? Е... ја једну државу не познам која се зове Фиром, ја долазим из Македонија. Ке видам секогаш македонец и ми е посебна гордост и чест да кажам дека сум македонец.